Епа, сестра, да направиме сега една визита, да видиме како се нашите пациенти. Да, морам да ти кажам дека денеска се малку вознемирени, ама добро. А кога не се? Па да, ти право си прв ние, Јане. Јане, ние сме! Здраво, Јане! Здраво! Здраво! Докторе? Да? Ја видовте ли картата на голема Албанија на споменикот во Сопот? А, ја видов, Јане, ама тоа не ме вознемирува. Знаеш, идат избори и ќе се изнагледам и изнаслушаме разни глупости. Докторе, јас имам карта на голема Македонија. Солун е наш. Е, наша, Јане, наша? Кога одиме на шопинг? Не. Не зборувам за шопинг. Еден ден Солун ќе биде наш, а Атина ќе ја делиме. Така е, добро, Јане. Колку милиграми се на ти видео? Од 120 зима. Значи, појачаемо на 150 и ќе биде се во ред. Ајде, Јане, одим легни спи. Ајде, чао. Следна ми е Роска. Роска, ние сме. Здраво, докторе, кај си бе, докторе, шо не дојде вчера? Знаеш колку те чекам сино ке леле, викам сеја ке дојде, после ке дојде, нигде го нема. Докторе. Сакаше да се гушкаме, а? Да, да се погадиме, не да се гушкаме, докторе. Срцка, не бев на смена. Ти како си? Добра сум, супер сум, докторе, супер сум, да ти кажам. Ти знаеш дека мајка ми е бугарка, така? Да, знам сум. Мајка сум цела бугарка. Да. И гледай се, ова е карта на голема Бугарија. И види се, Охрид не е столицата, Корча е наша, Вранје е наш. Да живее голема Българија. Да живее, Роска, да живее. Ајде сега. Вечер ќе дојеш? Ќе видим, ајде. Оди, легни, спи си. Ајде. Пријатно. Пријатно, Роска. Значи, имаше 160. 160, да. Така, појачи и на 200. Ма 200, добро, Роска, 200. Сега се будиме кај Милош, да. Милош, ние сме. Ние сме. Па кај си, бе, Милош е куќа стара. А где може да буде Милош, освен лудари? Јесте добри. Добре, добре. Ти добар? Добар бе, Шумбер. Ова е карта на Велика Србија. Погледајте, Македонија у Велика Србија. Далмација у Велика Србија. Босна у Велика Србија. Пола Хрватска у Велика Србија. Црна Гора у Велика Србија. Велика Србија. Има еден дан да се прича на српски јазик одавде до Токија. И што да причаш? Значи, ова е птенотично појачен седативи на 300 милиграми. Много е, доктора, да не го утипаме. Абе, јак е Милошко вол. Татко ти е вол, гове до едно. Ајде, бре, оди спавај таму, не за новета. Ајде, ајде. Ајде, легни си. Ајде, легни си таму. Чао. Чао. Доктора, што е работава со пациентиве сите нешто? Голема Албанија, голема Македонија, голема Србија, Бугарија, што е работава? Па, ти имаш дечко со спомо? Имам. Значи имаш редовен секс? Имам. И па, за разлика од тебе, Балканциве немаат. И затоа го имаат народот со историски приказки, особено пред избори. Затоа само седативи. Ако не е доволно дозата, дупла доза и ништо важно не е. Ајде, одиме понатаму. Ајде, следен ми е Али Мехмети, сега и него ќе му трупна.